Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за една тема која го одбележа денешниот ден, а тоа е во Белгија, во Брисел, во седиштето на НАТО и ЕУ, ЕУ и Меркосур потпишаа трговски договор и се создаде најголемата трговска зона во светот, слободна. Меркосур е трговска организација која ги опфаќа државите од Јужна Америка, првенствено Аргентина, Бразил, Парагвај и Уругвај, а потоа тука се Чиле, Еквадор, Перу, Колумбија и Венецуела. Мислам дека немаше потреба од протестите кои ги правеа земјоделците во Белгија и некои држави членки на ЕУ. Тие го имаат загарантирано пазарот да можат да ги пласираат своите производи и не се загрозени на ниту еден начин. Ова зајакнува соработката, создава конкуренција на пазарот, спречува инфлација, високи цени, го зголемува квалитетот, и прави раст на трговската размена. ЕУ го шири своето влијание во Јужна Америка, откако претходно тоа го правеше НАТО, го почна во втората половина на минатиот век, каде Еквадор и Колумбија станаа првите држави од Јужна Америка со кои НАТО склучивме договори и таму има воени бази. Евроатлантските интеграции немаат алтернатива. До нареден пат, поздрав!